Дебатата е едно од најмоćните двигатели во демократијата. Со неа се отвараат клучни прашања, се разјаснуваат горливи дилеми и се овозможува општеството да се движи напред. Сето ова од секогаш било и во иднина ќе биде едно од главните цели на Зебра, но пред да продолжиме со нови дискусии во септември, ќе се навратиме назад. Годинава ја почнавме поттикнати од настаните во Македонското собрание на 24 декември 2012. Тогаш во јавноста се пласира тезата дека политичката неутралност во Македонија е завршена, а на граѓаните им преостанува да изберат помеѓу власта и опозицијата. Примитивна граница некоја, дека е се црно или бело, дека мора да си вама или тамо, мора да си наш или нивен, овде можеш да видиш се освен свој, мора да бидеш у некое јато, у трло. Она што мене ми пречи е нетолеранцијата која се развива во Македонија и која кулминира овие години, месеци можеби, каде што веќе практично ако каеш нешто различно, ти си веднаш прогласен, не знам, за предавник, за нема веќе политички противници, непријатели, односно политичките противници од непријатели веќе еволуира во душмани. И сега одеднаш имаме ново етикетирање помеѓу неутрални слеш мирни страшливци и така натака, до оние кои што мора да се определат и да најдат страна. Но тоа нема мене или било кој некој друг кој што не сака во моментов да одбере страна, нит ќе ме натера да одберам страна, нит ќе ме испровоцира да излезам и да одберам нечија страна. Напротив, јас ја имам мојата страна и јас точно знам што сакам. Втора тема во оваа полусезона на Зебра беше вечното прашање. Што е причината за успесите и особено за неуспесите на македонскиот спорт? Дали неодговорни за оваа ситуација се државните институции или пак непосветеноста и недоволната ангажираност на индивидуалците? Ние скоро година и пол бевме приморани да правиме тренинзи на кеј, значи во услови кои што се субстандардни, како на кал, снег, дожд. Сепак во поразвиени земји барем во текот на зимскиот период си имаат атлетски сали, каде што внатре е загреано, значи си има патека посебна. Ние во текот на зимскиот период сме како екзибиционисти, односно тренираме со шалови, со капи, со ракавици, значи на температури кои што се минус. Атлетиката како спорт, значи супер е, кралица на спортовите, меѓутоа кај нас нема фатено толков корен колку што имаат фатено масовните спортови. Тенисот е многу поскап од атлетика и супер е што се направија тие 100 игралишта. Ако ништо друго еден ден може да се посади некоја култура, имаме субвенции и нема да одат фира парите. Мотивацијата најчесто опаѓа поради немање на доволно финансиски средства и тука се губи волјата за да се постигне подобар резултат најчесто. Дали за 1 милион евра би истрчал светски рекорд, кажи ме. Ми го зема прашање. Извини. Тие 1 милион евра доколку се употреба значи наменски и во рок од 4 години јас сум убеден дека нормата ќе биде исполнета. Некој спомна, не знам, пат дека во Кенија нема услови, не знам што. Олимпискиот фонд на Кенија е 1,5 милиони долари, што е скоро дупло од нашиот буџет, што е за сите спортови. И на варијанта, па добро, ако се даваат wildcard за шетње до Лондон или 2016 во Рио, сакам јас да одам во Рио. Ке трчам за Македонија. На кеј ако треба. Ке дам се од себе, и на кеј, и во кал, и во снег, и во се. Ако ние го имаме Усеин Болт во Македонија, Усеин Болт ќе најде начин како да блесне. Во јавните расправи на тогаш се уште необјавениот нов закон за медиуми се вклучивме анализирајќи ја состојбата на интернет медиумите и особено прашањето дали има потреба или е излишно нивното регулирање, но и регулирањето генерално на интернет сферата во Македонија. Мислам дека кај новинарите има еден квалитет кој што ги издвојува од вкупната група граѓани, а тоа е дека тие се професија која што има своји професионални стандарди кои што се запишани, кои што самите тие ги одредуваат, а не им ги одредува некој друг, например некој бирократ во некоја и кои што самите ги прекрашуваат. Да.
Добро, Би сакал, во овој извини ли, контекст, да. Само да се надоврзам околу стандарди, баш сакам и Горам да го прашам, значи ги спомнуваме дека тие се фактички како една инспирација за ваков тип на дебата. Значи, зошто традиционални медиуми во Македонија зборам малце телевизии, поголеми весници, како некој кој што може да наметна стандарди, до сега сериозно не вложија во основање на веб редакции како што тоа се случи во поразвиени земји. Значи сепак принципот е, знаеш, блогерски, меѓутоа пренесен на сајтот на, значи ние немаме медиум печатен или телевизиски со сериозна веб редакција. Зошто тоа до сега не се случи? Така, јас сега ќе искористам една пиар техника, ќе ти одговорам покасно, прво мојата порака да си ја кажам, морам да го одговорам ова. Новинар, утре јас завршувам мојот ангажман во Канал 5 или во Република, на пример, што пишувам, и отварам мој веб портал во Америка на американски сервер, плаќам $27 годишно и не сум член на ЗНМ, врз основа на што јас сум понатамо новинар. Немам прифатено стандарди никакви кодексот на ЗНМ, на пример, веќе не го почитувам бидејќи нема да бидам член. Значи, кај нас нема лиценци и со тоа заврши приказната кој е новинар, сите сме новинари. За мене сите се новинари кои што имаат пристап дури на социјални мрежи. Самостојното живење и огромниот број на млади луѓе кои што се уште живеат со своите родители го анализиравме од агалот на безперспективноста наспроти нивната зачмајаност и немањето желба да се отргнат од топлиот дом. Ке нас во Македонија сум приметила една голема пребирливост во однос на работењето. Значи, на пример на запад уште од средношколските денови младите се охрабруваат и тоа од страна на своите родители да работат работи, тоа збориме за работи од типот на што знам келнер, помошник во Макдоналдс и слично. Ке нас луѓето, јас не велам дека тоа е погрешно, нели, да си го цениш образованието и она што можеш да го понудиш да очекуваш, нели, некоја повисока позиција. Но сметам дека ако веднаш по завршувањето на формалното образование тоа не ти е овозможено, можеби треба да се обидеш и со некои работи кои што нема да ти бидат баш во насока на струката и овона, баш ради тоа, значи за да се осамостоиш и па и да бидеш поспремен за подоцна да се понудиш на пазарот. Ми беше кажано од луѓе што живеели во Велика Британија и во САД дека младите кои што се над 18 години, кои што живеат со нивните родители, им плаќаат символична кирија. Да. Значи, ке нас тоа го нема, ке нас, значи, не се уште од средна школа не бара да превземеш никаква одговорност, дури ни во склоп на домот, а не па за нешто повеќе. И тоа развива еден ментален склоп кој што потоа отежнува да се осамостоиш на подоцнежни години. Ние во земја каде што имаме 32% невработеност, страшно е кога ќе погледнеме дека од тие 480.000 млади во Македонија, од тие што се активни на пазарот на трудот, скоро 50%, мислам дека е нешто помалку од 50%, се невработени. Значи тие млади немаат можност, немаат никаква шанса да заминат од дома. Со што? Со кои средства? Тоа се оние кои што не се студенти, кои што не се средношколци, туку кои што се едноставно на невработени млади луѓе и тие немаат избор. Во една Норвешка, каде што студиите коштаат, не знам, 5 или 6 цифрени суми во евра или долари, ти можеш комплетно сам да си ги платиш студиите и трошоците за стан или студентски дом со заем или стипендија од државата. Значи до толкави суми може да се стипендираат. Кај нас не можеш ниту месечните трошоци да ги покриеш во одредени случаи со стипендиите кои што можеш да ги добиеш. 1987 Сплитскиот универзитет е правено истражување зошто, значи, во земји во кои има толкава невработеност, младите воопшто не искачаат да протестираат и, значи, да бараат промена на тие очигледно штетни економски политики. И заклучокот на таа студија било баш тоа, конзервативната улога на семејството. Да, дека, значи, младите се навикнати дека некој друг ќе се погрижи за нив, значи секогаш тоа префрлање на одговорност Ќе ги споделат проблемите. Да, започнува од семејството, после се рефлектира понатамка и на другите инстанции. Значи тоа е еден вид на затворен круг. И од друга страна мислам дека притисокот и сваќањата на младите луѓе во Македонија се доволно прогресивни да они можат да се справат со своите семејства и да кажат: мамо, тато, јас имам работа, јас сега заминувам да живеам во странство. Но ние имаме ситуации само на кратко и нас каде што некогаш се случува младиот човек да има поголеми примања од неговото семејство и тој ќе одлучи да живее со семејството само за да може и нив да им помогне, затоа што смета дека е нефер. Ама тоа е пак економски проблем кој што е кочница. Луѓето кои што доаѓаат од натрешности, кои што неретко остануваат после студиите во Скопје, имаат многу потешки услови уште во старт.
а сепак успеваат, значи, да живеат тука сами, па подоцна и да формираат тука семејство и слично, значи, можеби не повторно, дека можеби не се толкова Конформизам на прашање, социјалните. да, туку конформизмот, да. Значи дека е можеби поудобно, и јас тоа сум убедена дека е поудобно да бидеш, што е факт, со твоите да знаеш дека нели секогаш имаш некој кој што ќе се погрижи за твојот оброк, за ова зона, евентуално кога ќе дојдеш при крај на први без пари да се поземиш и така. Значи, еве, луѓето од натрешноста како тие може да се снајдат и да функционираат тука? Да, ама тука влегуваат и оние примери на аскетски живот и колку си спремен ти да истрпиш. Пошто имаме примери на млади луѓе каде што, не знам, јас имам 3 пријателки кои што живеат сами и тие немаат, рандом пример, но тие например не сакаат многу шеќер и не можат да си го дозволат, едноставно од кафиче да си го земаат шеќерот и тоа е тоа што го користат и таму и онаа појавата на ајвар од дома што ти праќаат родителите. И не мислам дека тоа е зависна папочна врвца со родителите поне сакаат да ти направат јадење од домот, колку што е моето дете не може да си дозволи ова и ова, јас сакам да му помогнам на моето дете. Непосредно пред почетокот на локалните избори, опозицијата најави бойкот, а власта ја осуди за тој потек. Оваа состојба ја анализиравме од призмата како сето тоа ќе влијае и на владачката гарнитура, но и на опозицијската коалиција. Значи, вие немате никаде во свет кој ќе текне на опозицијата да побара предвремени избори тие да ги добие. Пред година и пол исто се направи ситуација, процес. Јас уште на почетокот на декември, пред да се случат настаните во собранието, ги компарирав двата процеси и покажав со повеќе аргументи дека се идентични. Само што тогаш беше А1, а во овој случај беше буџетот. И во повеќе расправи, значи дебати, кога се говореше за буџетот, јас цело време повторив, буџетот во случајов нема никаква врска, буџетот е само повод. Процесот е сосема поинаков. А за вас буџетот е легитимно и легално донесен? Сакам да ви кажам дека буџетот и она што се направи опозицијата да го создаде е една политичка криза преку која што подосна, исто како што беше пред 2 години, би побарала предвремени избори, како што ги бара сега. Јас не велам дека власт или собранието изреагира правилно во однос на тоа и дека тоа што се случи требаше да се случи. Ја не го велам тоа. Ја велам само дека целта беше таа на опозицијата. Доколку власта и дозволи на опозицијата, значи секоја опозиција има право да бара. Апсолутно. Секој месец може да бара избори, но не значи дека ќе го доби. А да не во тој поглед користа на опозицијата? Не, вака има пар работи што сакам да ги полемизирам. Барањата на опозицијата во парламентот не беа за предвремени избори. Опозицијата во парламентот понесе амандмани. Ја велам дека процесот, значи околу буџетот и тоа што беше процес каде што буџетот беше само повод. Не можеме ние да го гледаме издвоено. Опозицијата поднесе амандмани кој како што го прави секоја опозиција во секоја парламентарна дискусија која се работи за буџетот. Парламентарната дискусија секогаш е најсилната, најжестоката, најмногу тука има тензии, бидејќи на крајот тоа е едно од најважните задачи на собранието, нели има моќта на кесето да контролира како се трошат, прво како се креира буџетот и како се троши. Тука е најнормално опозицијата да проба да ги наметне своите политики, своите ставови. Имаше тука и една друга работа што беа поставени ограничувања за земањето на нови кредити од странство. И мислам дека тоа ја испровоцира владината, односно реакцијата на власта, бидејќи овој режим на владење има два инструменти, едниот се пари, другиот е пендрак. И кога беше загрозен тој прв инструмент на парите, кога се виде дека структурата на буџетот мора да биде поинаква, да се земат во предвид и поинакви барања и потреби на граѓаните од локалните средини, а не само проекциите на владата, и кога се виде дека нема понатаму опозицијата да дозволи таква фискална политика на големи задолжувања од странство и трошење на непродуктивни трошоци, заигра пендракот. Јануари и февруари, односно првите 2 месеца од деветата сезона на Зебра, ги финиширавме дискутирајќи за македонскиот филм, инспирирани од фактот дека во 2013 ниту едно македонско дело не влезе во конкуренција, ниту пак беше номинирано за една од победните награди, како Оскар или Златен лав.
и со мал буџет, со мал рекламен буџет, може да успее, ако е филмот добар. Македонскиот филм дали може да успее, може да зборуваме само од аспект на квалитет. Ако има квалитетен продукт, романците направија ефтини филмови кои брилјантно поминуваат на сите фестивали, затоа што се добри, затоа што се авторски, затоа што се вон сите клишеа на дури на вон европски клишеа во кинематографски, така што парите не се пресудни, квалитетот е пресуден. Не може вие да правите филм затоа што сакате на 10 луѓе да им раскажете приказна. Ќе ги соберете у кафана со пиво и ќе ми раскажете приказната. Ако сакате да правите филм, значи дека сакате да се обратите пред широка колку што е можна поголема публика. Од тој аспект се сложувам, нема филмови за фестивали или има добри филмови или нема. Кај нас мислам дека и генерално во Европа таа е разликата со америчките филмови, колку и да се комерцијални имаат структура која е јасна и им овозможува да бидат гледливи. И најлошите американски филмови можете да ги изгледате. Добар дел од европските филмови не може да ги гледате. Токму заради таа уметност. Ова беше првата ретроспектива на првата годинешна полусезона на Зебра. Во следната ќе ги анализираме месеците март и април, кога исто така имавме мощни интересни дебати на различни теми. Поздрав!